Дали со дадените изрази се дефинирани функции или со други зборови, дали F претставува функција под А, Б и В? Под А имаме F ни е дефинирано од R во R и F од x е еднакво на x врз 2. Ако кај x ставиме било кој елемент од ова множество, тука, односно множеството реални броеви, x врз 2 секогаш ќе ни даде пак некој реален број, односно ќе ни даде елемент или вредност која што е дел од кодоменот, па затоа под А со ова ни е дефинирана функција, односно F е функција, може да кажеме. Под Б, забележувате, го имаме истото правило, x врз 2, но сега F вика нека биде дефинирано од n во n. Еве, за x, ако земам, значи за x, ако земам да биде 1, дали ова е елемент од ова множество или дали x еднакво е на 1 или 1 е природен број? Да, е природен. Е природен број, но x врз 2, што е еднакво на една половинка, не припаѓа на кодоменот. Значи на кодоменот. Значи ова е кодоменот, бидејќи се исти, ќе запишам вака, ова е доменот. Најдовме вредност од доменот, тоа е единицата, која не може да, односно не се пресликува во ниту една вредност од ова тука што би требало да биде кодомен, ако ова претставуваше некаква функција. Значи, еден не може да се преслика во ниту една вредност. Што значи, со ова F под B не е дефинирана функција, односно F не е функција. Тука ќе запишам под B, F не е функција. Што викаше? Што викаше дефиницијата? За сите иксови од ова множество, значи сите иксови од ова множество се пресликуваат во точно еден елемент од ова множество. Еден елемент на ова множество по ова правило не се пресликува во ниту еден елемент од ова множество тука. Значи, под B не е дефинирана функција, односно под B F не е функција. Под V имаме од F ни е дефинирано од R во R. На следен начин, f од x е еднакво на x, ако x е рационален број, значи, и f од x е еднакво на квадратен корен од x, ако x на квадрат е рационален број. Ќе земам x да биде 2. Дали x е рационален? Дали x е рационален број? Да. Значи, ова е исполнето. Во што треба тогаш да се пресликува двојката? F од 2. Значи, ова е исполнето, значи според ова, f од 2 би било самото тоа 2. F од x е еднакво на x. Или е еднакво на 2. Уште нешто додека сме на почетокот, ова може да запишете f се пресликува со пресликување f во двојката. Може и ваква ознака некаде да сретнете. Ние многу често нема да користиме. Но исто така е исполнет и овој услов. Ако x е 2, дали x на квадрат, значи x е еднакво на 2 тука, дали x на квадрат што е еднакво на 4 е рационален број? Исполнето е за двојката и ова. Па тогаш, зошто да не се преслика и по ова правило? F од 2, ако го земам второто, тогаш би требало да е квадратен корен од 2. Бидејќи и ова е исполнето, двојката се пресликува и во корен од 2. Дали ова претставува функција? Дали ова претставува пресликување F? Не. Со кој дел од дефиницијата ова е во контрадикција? Со делот секој елемент од доменот се пресликува во точно, во точно, повторувам, еден елемент од кодоменот. Во случајов два, според вака дефинирано правило може да се пресликува и во два, може да се пресликува и во квадратен корен од два. Па така, и под два F не е функција.